670 правосилно осудени лица на казна затвор од 6 месеци би биле ослободени, додека на 3097 лица ќе им биде намалена казната за 30%. Вака покажува статистиката на новиот предлог закон за амнестија, кој го усвои владата на 40-тата по ред владина седница. Предлог законот во Собранието ќе се носи по редовна постапка. Ќе се амнестираат кривични дела сторени до 20 септември 2017 година, посочи владиниот портпарол Мире Бошњаковски, појаснувајќи дека датумот е произлезен од јавната расправа и укажување на експертите. Владата го разгледа и усвои предлог законот за амнестија како текст на предлог закон по јавната расправа, која што беше транспарентна, предлог законот беше закачен на ЕНР. Двете измени кои што по оваа предлог расправа се имплементирани во новиот предлог текст на законот се дека законот ќе се носи по редовна постапка и дека со одредбите предвидени во овој закон важи за кривични дела сторени до 20.9. 2017 година. Со предложениот текст на закон не се предвидува амнестија за лица правосилно осудени на казна доживотен затвор, како и за сторители на кривично дело убиство од член 123 од Кривичниот законик, кој опфаќа убиства извршени на свиреп или подмолен начин, убиство при вршење на семејно насилство, убиство со умисла при што е доведен во опасност животот на уште некое лице, убиство користолюбие заради извршување или прекривање на друго кривично дело. Амнестија не се предвидува и за сторителите на кривични дела против избори и гласање од Кривичниот законик, за кривични дела против половата слобода и половиот морал, за кривични дела против државата, за кривични дела злосторничко здружување, како и за кривичните дела против човечноста и меѓународното право.